ова е дневникот на Телевизија Плюс. Останете со нас, започнуваме по кратките најави. 166 лица аплицирале за субвенции на комунални услуги. Зоран Петрушевски, гостин во Став. Советот лани донел 439 акти од различни области. Сто 66 граѓани од категоријата стечени работници и самохрани родители поднеле барање до Обштината за субвенционирање на трошоците за комунални услуги, односно за потрошена вода и ѓубрарина. Споредбено со предходната, годинава помалку Кумановци ќе ги користат бенефитите што ги обезбедува Обштина Куманово за одредена категорија на граѓани, велат надлежните. Општина Куманово и годинава продолжува со субвенционирање на трошоците за комунални услуги. Рокот за поднесување на барањата за остварување на ова право заврши на 15. јануари, а вкупно аплицирале 166 мина граѓани од категоријата стечени работници и самохрани родители, информира раководителот на секторот за култура, спорт, социјална заштита, заштита на децата и здравствена заштита Цоки Ристовски. Во категоријата стечени работници беше предвидено да се субвенционираат 130 стечени работници и во соработка со Сдруженијето УНИ да достава список кои се тие стечени работници. Сдруженијето достави уредно список. Од тие што ги достави списокот, беа се пријавија, односно поднесоа документи, 105 стечени работници. Во ова прилика сакам да го истакнам дека да знаат, мислам тоа и ми кажа на нестечени работници, сите они стечени работници кои што се поделени во меѓувремено ќе ги исполнат условите по новиот закон за стечени работници за обештетување за добивање на парична помош до исполнувањето на услови, ќе им биде прекината субвенционирањето и најверојатно и причината од која што бидејќи законот излезе во јануар месец, го усвои парламентот и објавен во службениот гласник, мислам дека еден дел од тие стечени работници кои што се наоѓаа на списокот на УНИД не поднесува документи затоа што знаат дека ќе бидат опфатени со новиот закон. Што се однесува за категоријата самохрани родители, ние предвидуваме да субвенционираме 100 семејства. Мината година субвенциниравме или беа пријавени 98 семејства, ова година поднесува 61 семејство, поднесува документи за субвенционирањето на комунални трошоци кое што ќе ми субвенционира Обштината Кумана. Иако Обштина Куманово навремено ги информираше граѓаните за рокот за поднесување на барањата за остварување на ова право, сепак имало граѓани кои што сакале да аплицираат по истекот на предвидениот рок, потенцираат надлежните. Како сектор при Обштината, нормално ги информиравме граѓаните преко нашиот веб страницата на веб страната на Обштина Куманово. Исто така дадовме сообщение преко преко медиумите. Нормално во овие во наредниот период, односно до крајот на јануари месец, ние треба како сектор да ги изготвиме решенијата, да ги доставиме до странките, односно до примателите на услугите на комунални услуги, односно субвенциите, за да можеме да ги доставиме и списоците до јавните предпријатија, за да може тие да влезат во системот, односно да не им се издаваат сметките за комуналните трошоци. Мислиме дека овој период е доволен, но еден дел од граѓаните најверојатно може би не ја сватиле малку посериозно работава, односно не обранале внимание на периодот на кој што треба да ги поднесуваат документите и овој рок е пометат. Во текот на, значи, после 17. јануари дојдоа неколку граѓани на Општина Кумана кои што сака да поднесат документи после изминатиот рок, со тоа што од наша страна беше укажено дека го испоручиле рокот. За субвенционирање на трошоците за потрошена вода и изнесување на смет со буџетот на Општина Куманово за годинава проектирани се вкупно 276.000 денари, односно 156.000 денари за категоријата стечени работници и 120.000 денари за самохрани родители, што пак не значи дека сите ќе бидат потрошени. Од почетокот на октомври лани до денес, на подрачјето на Куманово во Центарот за јавно здравје се регистрирани 150 пациенти заболени од грип и симптоми слични на грип.
Најголем број на заболени има последнава недела, кога биле регистрирани 64 пациенти. 106 од заболени се во возрастната категорија од 15 до 64 години, пошто следат 30 заболени од детската популација од 5 до 14 години. Во однос на лани годинава има поголем број на заболени лица од грип. Предходно со вакцина против грип се вакцинираа над 2000 лица. Епидемиолозите очекуваат, како и предходните сезони, да расте бројот на заболени особено кон крајот на јануари и почетокот на февруари. Лекарите советуваат примена на хигиено-диететскиот режим при првите симптоми на грип, мирување, внесување на доволно течности, витамини, проветрување на просториите. За програмата за работа на Советот на Општина Куманово за 2020 за учеството на Коалицијата за подобра Македонија. Во расправите, дискусиите, во донесувањето на одлуките, но и за предстојните парламентарни избори, вечерва во емисијата Став разговараме со Зоран Петрушевски, советник во Советот на Општина Куманово и член на Централен одбор на ГРОМ. Веднаш да ви кажам, ова пракса да се оди од врата на врата и така натаму. Видете да ви кажам. Политиката и политичките активности не е нешто што секој може да го прави. Разговор со граѓаните, па не може секој да прави. И мислам дека ова што го прават големите партии, да се оди од врата на врата, мислам дека им е погрешна тактика. Веќе во развиените западноевропски демократии такво нешто не постои. Па не може, како што не може за медицина секој да зборува. Па иде ќе идат некои луѓе, ќе ги прашуваат луѓето здрави, ќе се не се здрави, пите овие апчи, пите они. Политика е тоа, тоа е држава е тоа, општина, институции се. Па не може секој да разговара со таа работа. Знам, јас од прилике тоа се сведува, ајде ќе гласате, ајде за мене, за Рајко, за Трајко, за Петко. Мислам дека такво нешто е непродуктивно и би требало таа работа да се намали. Сега се овие медиумите толку многу поприсутни, електронските средства се толку поприсутни да навистина постојат други работи, други начини да се објасни политиката. Како може некој активист обичен кој што пак си има своја математика, јас ќе глумам партиска активност, па после не знам моите некакве прилегија ќе го вработат, нешто ќе го направат, што може тој човек, можеби и млад човек, да објасни на врата на еден човек? Советот на Општина Куманово на последната седница ја усвои програмата за работа за оваа тековна година. Советниците има забелешки дека дел од програмите и извештаите во 2019 година не биле разгледани, па затоа упатија апел од администрацијата на времено да им ги доставуваат информациите. Тие нагласија дека лани биле донесени и 439 акти од различни области. Советот на Општина Куманово минатата година расправал по 308 точки кои не биле предвидени со програмата и донел 439 акти. Ова беше истакнато на последната седница кога советниците го разгледуваа подоцна и усвоија извештајот за реализација на програмата за работа на Советот за 2019 година, како и програмата за работа на Советот за тековната година. Советникот од Коалицијата за подобра Македонија Зоран Петрушевски имаше забелешки што дел од програмите и извештаите минатата година не биле разгледани. Тој ги посочи програмите за загадување, стратешка програма за култура, енергетска ефикасност, управување со отпад, а не се одржали ниту предвидените јавни дебати и трибини. Неразгледаниот, неусвоениот локален еколошки акционен план. Не само воздух поединачно, не само за отпадот, ние појма немаме што се случува со ова еколошката состојба во нашата околина. Како да немаме општина, како да немаме институции, па има таму луѓе без, имат плата тие луѓе. Ја не знам што работат тие луѓе ако еден најобичен, не е обичен, тоа е тешок документ, но едноставно не успеале и нашите раководни институции на ова наша општина, вклучувајќи го тука и градоначалникот, да не обезбедат еден таков локален акционен план за минатата година.
И некако доаѓаме сега на нивото на информациите. Ние како совет, и секој совет, нели, секој политички орган има надлежност да донесува одлуки, но има надлежност и да врши контрола. Дали тие работи се спроведуваат, одлучените, или дали законските норми се спроведуваат, и тука доаѓаме на нивото на нереализирани, недобиени информации. Пазите, ние како совет, нашите институции не ни подготвиле што ќе контролираме кога никој ништо нас не ни кажува. Например, председателката на Советот Атина Мургашанска делумно се согласи со незиниот колега и повика на поголема ажурност, но сепак нагласи дека се донесени клучните програми. Таа упати апел членовите на администрацијата навремено да го следат календарот за донесување програми и извештаи за клучоци, а доколку има објективни причини за задоцнување, навремено да ги информираат. Треба поголема ажурност во исполнување на обврските и следење на динамиката на предвидениот календар на некој начин на кварталите, во кој квартал што ќе се разгледува и што ќе се одлучува. Се разбира дека сме флексибилни, сме биле и ќе бидеме и понатаму. Не мора секогаш строго да се држиме, кога од објективни па и од субјективни причини и лични и човечки не може да постигнат членовите на некој сектор, некој одделение, некоја институција. Токму во тој квартал секогаш сме биле волни да расправаме и понатаму, меѓутоа едно е да се пролонгира за известно време, а сосема е друго потполно да се испушти, да не се сработи. Координаторот на советничката група на СДСМ Томица Илиќ рече дека лани биле донесени голем број на точки од различни сфери, урбанизам, комунали и социјала, кои што се надвор од утврдената програма. Јас би можеби се вклучил во критика, бидејќи не е изработена 100% програмата, но сепак во самиот извештај ни стои дека во 2019 година Советот расправаше по голем број на точки, 308, кои не биле предвидени со програма, кои биле доставени до нас од граналчалникот, председател на Советот, членовите на Советот, општинска администрација, јавните предпријатија и така натаму. Дека вкупно Советот донел 439 акти од разни сфери, урбанизам, комунална сфера, образование, социјална, детска и здравствена заштита. Така да може да се гордееме како совет за оно што сме го сработиле во 2019 година. Океј е да критикуваме, но сепак има тука и многу што се каже да се пофали во работа на советот. Тој се согласи дека наредниот период треба да се организираат повеќе јавни трибини и дебати. Инаку советот минатата година одржа повеќе маратонски седници, меѓу нив и последната од минатата година која заврши неколку часа по полноќ. Кошаркарите на Куманово утре со почеток во 18 часот го пречекуваат составот на МЗТ Скопје Аеродром во рамките на домашниот шампионат. Кумановци по поразот од Работнички се исправени пред уште еден предизвик, овој пат со некогашниот најголем ривал во надпреварувањето. Избраниците на Александар Петровиќ од досега одиграните надпревари имаат запишано 19 поени што ги става на средината во табелата, додека МЗТ е лидер со 21 бод. Со евентуална победа на Куманово утре се отвара простор за искачување на место погоре на табелата. Во продолжение вестите од Македонија. Од почетокот на сезоната досега бројот на лица со компликации од грип на ниво на државата достигна 53. Во текот на третата недела од јануари, Институтот за јавно здравје забележа 1100 случаи на грип, што е зголемување од 88% споредено со втората недела од 2020 година. За сезоната 2019-2020 година, вкупниот број на случаите на грип и на другите заболувања слични на грип е 2718, што е за околу 17% повеќе споредено со истиот период лани. Министерството за образование и наука утрово на својот сајт ги објави резултатите од конкурсот за доделување студентски стипендии за академската 2019-2020 година. При тоа објавени се резултатите од стипендиите за студентите од приватните и државните универзитети врз основа на остварен успех за социјално загрозените студенти, но и стипендии за студенти кои се запишани на студентски програми по науки како физика, математика, хемија, информатички технологии.
технологии. Објавувањето на резултатите од страна на МОН доцнеше десетина дена, на што имаше реакции од студентите. Од МОН доцнењето го правда со големиот број апликации за стипендии кои стигнале на нивна адреса. Делегацијата на Европската Унија и Институтот за комуникацијски студии го објавија конкурсот за избор на средношколски новинарски тимови «Биди медиумски активен, активна», со кој ќе се обележи Европската недела на медиумската писменост. Целта на конкурсот е средношколците да стекнат новинарски вештини и преку медиумска подршка и новинарски обуки, да го свртат вниманието на јавноста и да ги предизвикаат носителите на одлуки за решение на младинските проблеми. На конкурсот може да учествуваат сите средношколци од прва до четврта година, кои ќе се пријават во тим од 4 ученици и еден професор, координатор, сите од исто училиште. Средношколците треба да испратат предлози за изработка на новинарски приказни, што ќе ги продуцираат во партнерство со еден од медиумите во државата. Предлог идеите за новинарски приказни треба да содржат јасно образложение на одреден проблем со кој се соочуваат младите. Конкурсот трае до 16 февруари. Времето денеска во Куманово беше променливо сончево. Максималната температура се искачи до 5 степени, а минималната беше минус 6. За утре метролозите најавуваат променливо сончево. Дневната температура ќе достигне до 5 степени, а утринската ќе биде до 0. Ви посакувам убава и пријатна вечер и убав и пријатен викенд. До видување.